Со отпочнувањето на уставните промени, регионот започна да шушка дека сме го фатиле последниот воз за Европа. Дали е тоа така, ќе провериме на една железничка станица. Таму е нашиот Ланчо кој ќе се обиде да ја пренесе атмосферата која владее меѓу патниците. Да, така е, студио, се наоѓаме во последниот воз за Европа. Добро, врни се на страна, бе. Како што може да видите, атмосферата е славеничка, луѓето се пресреќни. Сега ќе поразговараме со некого, само да видиме, еве. Еве двајца патници кои што ќе запрашаме какво е чувството и што очекуваат. Добар ден, госпоѓо. Како се чувствувате? Какво е чувството? Абе, многу добро, многу добро. Абе, што да ти кажам, бе? Не знаеш каков кеф е, бе, ова што го изгласавме референдумот. Значи, седам и од радост солзи сами капат, прости ми. Значи, ја не знам зашто на плаче, ама многу е добро. Не ми се верува дека го фативме задниот воз за Европа. Баш, да, баш ка гледај какви места имаме фатено, бе, Ланчо. Прва лига, први. Бе, па први напред седиме за да први стигнеме, знаеш. Така, оптимистички. Него, дечко, можда ти знаеш, зашто не тргнува возот уште? Значи, не знам, госпоѓа, јас сум овде само за да пренесам оваа прекрасна атмосфера, нели? Него, криво ми е што нема можеш ти да дојдеш, бе, да видиш што бајна, бе. Да видиш Европска унија. Еве, за ова го правиме и стигнавме во Европа. Bonjour, monsieur, madame. Добар ден. Карти ќе ви молам? На, на, дај му ги ти карти. Тоа не е карта за овој воз. Ти мора да се симнеш. Сега спелешко. Ајде сега еден по еден по мене. Симни го овој, овој нема карти, овој го симни. Значи, јас ќе се симнам и така, јас сум овде, значи, професионално работно дојден, не. Ајде еден по еден по мене надвор. Абе, кој си те, бе, ти нормален ли си? Друже. Изгледа воз се расипа. Ајде, дреглија, ќе одиме. Кај е железничарот, бе? Железничарот има работа, дечко скочи изглуп, не е тоа битно. Значи, за да влегува во Европа, мора возот малце пушинг, пушинг. Бе, што пушинг, бе? Што пушење, бе? Имаме инцидент. Мири се малце, бе. Седи, бе. Мири се. Картите регуларно си ги купивме, значи. А види, госпоѓо, картите се добри, меѓутоа има џоб, има работа, мора да се работи за да се стигнува во Европа. Мора пушинг, пушинг, хајде. Пушинг е да се гурне. Пуш. Неке, што се правиш будала? Па не сака, гледаш. Не иде, а возот не чини, шините не се добри, вагонот не чини исто. И најбитно, мора да има добар машиновозач. Многу е ова работа, бе. Многу што. Многу што. Значи, не се расправај или бирај, или ќе пушинг, пушинг едно 20, 30 години до Европа, или ќе се работи, ќе се поправа. Ај ќе опушиме, што? Кад тат ќе стигнеме у Европа, ја него кај. До сега сме чекале. Ете, драги гледачи, патниците тргнаа да го гурат возот. Имаме некој незадоволен патник, прати ваму. Што се случува? Зошто не сакате да гурате? Зашто не сакам да гурам, воз не иде, ја гурам, воз не иде. Мене у природа ми е да летим, а не да гурам овде. Ајде, фали мен да ритизам, ја да летим за Швајцарска, а вие гурајте овде воз. Гурни, бе, гурни, дојди, што? Патниците кои што не успеа да ги резервираат своите билети не треба да очекуваат. Едино само би ги повикал да дојдат и да помогнат, затоа што очигледно ќе треба сами да го избуткаме возот према Европа.